Сите ученици од Основното училиште Андреа Савески Ќикиш од Тетово беа присутни во училишниот двор, каде што заедно со своите наставници садеа дрвца. Активностите се дел од акцијата Ден на дрвото засади ја својата иднина, која се одржува по 14-ти пат. Освен чистење и садење дрвца, дел од учениците учествуваа и во работилница од меѓуетнички карактер. Нашиот училишен двор располага со зелена површина во која што има многу засадено дрвја и тоа се негува, значи, со години наназад се засадуваат дрва. Учениците од предметна настава веќе ги засадија садниците што беа донесени вчера во нашето училиште. Сега продолжуваме со активностите и учениците од одделенска настава ќе засадат, значи, неколку садници во училишниот двор. Покрај активностите во училишниот двор, учениците ги уредија и ходниците кои ги красат голем број саксии со цвеќе. Денот на дрвото засади ја својата иднина почна во 2007 година, како граѓанска иницијатива, а нејзината реализација стартуваше следната година. Оттогаш, во акциите кои се организираат два пати годишно, на пролет и на есен, се пошумени над 10.000 хектари и околу 50 милиони дрвца.